Тутунскиот комбинат Прилеп се наоѓа во добра финансиска кондиција. За прв пат после повеќе од една деценија тој излезе од листата на загубари и со завршната сметка за 2015-та тој бил во добивка од 8,5 милиони денари. Од раководството истакнува дека оваа финансиска консолидација се должела пред се на влезот и соработката со Филип Морис и секако намалувањето на бројот на вработени со заменување на доброволна основа. Главниот баласт и генератор на загуби во комбинатот беше превработеноста со оглед на моменталниот обем на работа што го имаме. Така да успеавме ете на еден во 2015 година крај на март на еден безболен начин заемно прифатлив, значи и за компанијата, меѓутоа и за вработените кои што се одлучија да се пријават за таков пакет за доброволно заминување од работа. Значи 535 вработени се пријавија и добија таков пакет. Пред само неколку години бројот на вработени бил околу 1200, а сега тој изнесувал 420. Од менеджерскиот тим на Тутунскиот комбинат во Прилеп вела дека доколку видина се изнеде средства, со овакви пакети било планирано бројот на вработени во комбинатот да се намали за уште 100 до 120 лица, но исто така можно било и одредено вработување на стручен персонал, кој што моментално недостасувал на одредени позиции во Тутунскиот комбинат Прилеп. Доказ за добрата финансиска состојба, која е еден историски исчекор за комбинатот, е и тоа што се започнало со произведување на познатите брендови на Филип Морис, а наскоро се очекувале и нови. Концептот на договорот за стратешко партнерство се вкупното производство за македонскиот пазар, практично како ексклузивен производител, да биде Тутунскиот комбинат во Прилеп. И во таа насока сега јас не би лицитирал со брендови и датоми, меѓутоа идејата е да се префрли целото портфолио во производните капацитети на Тутунски комбинат Прилеп. Исто така, за разлика од минатото, без никакви проблеми се склучуваа договорите со тутунарите и навремено сите биле исплатени. Моментално завршувало склучувањето на новите договори, а годинава, исто како и лани, ќе биле откупени околу 3 милиони килограми на тутун и ќе биле склучени околу 4000 договори.